За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите соленки од компири. Во длабок сад со алатка за пире ги гмечиме парчињата варен компир. Го додаваме маргаринот. Повторно гмечиме со алатката. Јајцето го кршиме, белката ја додаваме во садот, жолчката ја оставаме во сад настрана. Уште еднаш гмечиме со алатката за пире. Потоа во садот го додаваме афионот. Го додаваме и кимот. И ориганото го додаваме во садот. Го додаваме босилекот. Во садот го додаваме и ренданиот пармезан. Потоа го додаваме прашокот за печиво. Со рака ги месиме состојките. На крајот го додаваме брашното. Месиме со рака додека состојките не се соединат во тесто. Нарасуваме мелен црн пипер. Посолуваме. Уште еднаш го месиме тестото со рака. Продолжуваме да го месиме тестото со раце на набрашнета работна маса. Потоа со сукалка разлекуваме кора. Ги отсекуваме краевите на кората. Кората ја сечеме на долнавести форми со должина од десетина и широчина од околу 1 сантиметар. Формите ги редиме во тава за печење обложена со хартија. Во садот со жолчката го додаваме млекото. Мешаме со жица за матење. Со готварска четка со размешаната жолчка ги премачкуваме формите во тавата. Потоа ги нарасуваме со крупна сол. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 20 минути на температура од 200 степени. Соленките од компири во форма на тараби ги редиме на чинија за сервирање. Декорираме со кругови црвена пиперка и гранчиња магдонос. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 40-ина минути.